Dobro večer, Sokot. Спортисти, професори, обични граѓани, но и криминалци. Сите тие можат или посакуваат да имаат двојно државјанство. Мотивите им се различни, најчесто економски, а на криминалците да се скријат од законот. Ново Македонија се почести се барањата за двојно државјанство, освен македонското. Затоа прашавме, ќе остане ли македонски државјанин во Македонија? Празни села во Источна Македонија, најчесто одселени во Италија. Оние пак кои останале не се само македонски државјани, многу често се и бугарски затоа што првиот бугарски град е на само 40 километри од нив. Така во Делчево многумина велат дека бугарскиот пасош им ја се. Не само пропусница за Европа, туку и карта за подобар живот. На 14 март ќе го зема, не се подготвувам, значи подготвен сум. А зошто се одлучи да земеш? Па без бугарски пасош си мртов. Немаш што да работиш тука. Зимаш пасошо, одиш, работиш, искараш некој динар, донесеш тука, трошиш. Со бугарски пасош врака и на печалба по светот. Вака Тони од Делчево ја победува модерната рецесија, економската криза и старата транзиција. Тој е еден од многуте кој долго време се бореше против трендот за вадење бугарски пасош, но по многуте обиди да се вработи, но и да испроба свој бизниси. Денес огорчен гледа само една надеж за себе и за семејството. Бугарски пасош за да замине на работа по странство. И 47-годишниот Зоран од Елчевско Габрово вели дека невработеноста и безпарицата го приморала да земе бугарски пасош. Два пати во годината работи по швајцарските плантажи со лозје, каде дневно запечалува по 130 швајцарски франци, што е една месечна плата на новинари, текстилни, градежни работници, продавачи во Македонија. Никој пат се немам откажен од македонската националност, прибидејќи ради економски го изведе бугарскиот пасош. Ако нема бугарски пасош, децата и ние ќе страдавме за леп. Работат доктори, работат полицајци, работат секакви струки работат во Швајцарија, наложи тоа не е тајна. Ова се само две вистински приказни кои наликуваат на уште илјадници судбини на македонци кои ако до скоро се срамеа да признаат, денес јавно и огорчено зборуваат за мотивите што ги натерало да земат бугарски пасош. Трагајќи по луѓето кои добро ја познаваат работата со вадењето на бугарските пасоши, стигнавме до човекот кој помогнал на многумина да го земат овој пасош. Луѓе кои нема работа. По принцип вадат пасоши и лекари, вадат и образовани луѓе, вадат не само за да патуват, за да барат работа по странство. Значи, најмногу вадат кои се невработени, кои и студентите. Полицајци е многу мал број, повеќе вадат кои се пензионират. Кои се привилегиите ве што ги добиваат граѓаните со бугарски пасоши? Па основното е тоа да патува по странство. Има луѓе кои регистрираше фирми во Бугарија, даваше огромни пари за регистрација на фирми за да можат да возат поевтини возила. Хирурзи, очни лекари, некоја операција се прави за бугарски државјанин за 500 евра, за нашите ќе биде 2500 евра. Така да со бугарски пасош, кој е веќе бугарски државјанин. Нашиот соговорник тврди дека во Источна Македонија Струмица е прва по бројот на бугарски пасоши, потоа следуваат Виница, Каменица, Кочани, Паделчево. Но колку делчевчани имаат бугарски пасоши?
прашање на кој има само нагаѓања. Сепак бројката што ја полемизираа моите соговорници е фрапантна. Град со запишани гласачи на избори од 15.000, според едни, има над 4.000 жители со бугарски пасоши, според други, таа бројка ја поминува границата од 7.000. Само во Делчевски Звегор, 70% од младите се надвор од државата, а 20 фамилии се веќе иселени. Во Германија им средуваат документите за некаде не повеќе од 3 дена. Во Италија исто така нема никакви проблеми, веднага ги пријавуваат тие сезонски работници каде ја зимат, во Швајцарија исто така. За една сезона може да изтераме, да извадиме пари за да претераме целата година. Постапката за да се извади бугарски пасош не е комплицирана. Процедурата трае од 6 до 12 месеци и чини на 340 евра. За деца е уште полесно. Тие го добиваат пасошот за време од 30 до 90 дена. Но моите соговорници ме советуваат дека ако сакам да извадам бугарски пасош, треба веднаш да аплицирам, бидејќи според најавите од нова година се променува процедурата со која ќе се бара и 6-месечен курс по бугарски јазик и сметка на која треба да се прикажат 7.000 евра. Но изјавата со која се објаснува колку се чувствуваме бугари останува иста. Кот дојде до прашањата, но и до напишаните одговори кои водат до пасошот. Зошто сакаш да станеш бугарски граѓанин? Одговор. Затоа што имам бугарска национална свест и се чувствувам бугарка. Родителите ми се бугари по народност. Имам бугарска народност, националност и потекло. И сакам и државјанството да ми биде бугарско. Како да се проголта овој залак и да се потпиша оваа изјава? Лесно, викаат моите соговорници. Во ситуација кога државата те отпишала, партиите те манипулираат, а сметките нема кој да ти ги плаќа. Тогаш не ни читаш, само подпишуваш. За обстанок, борба за обстанок. Да. За да обстана, за да ми остане фамилијата, да си издржавам децата. Да. Децата ми се на школа, тражат ми пари. Сите тие каде имаме бугарско државјанство, предавници не прават, само тие државни службеници кои се на државна работа и кои имаат сигурна плата. Ние сме поголеми патриоти од них. Значи, они са патриоти додека са на државна копана. Нека ги изгонат од работа, ми се првите хиса кои ќе дојдат да поднесат, да взимат бугарско државјанство. Патриоти бевме додека бевме. Е сега со празни стомаци патриоти нека најдат дека кој патриот ќе остане во оваа држава без парче леп, сметки секој месец довадат и тоа сметки сите знаат колку се платат. Снегот го покри малото градче на самата граница со Бугарија, но тој не може да ја сокрие вистината дека градот кој со гордост го носи името на великанот Делчев секојдневно станува се попразен. 71-годишниот Петар не изброја. Ова улица, ева ова куќа пред нас, има тројца надвор од Македонија. Од мојата куќа 7 души, сино, керка, зет, сна и внуци. Сите се надвор, едните се Италија, другите се Швајцарија. Што било таму подобро? Тугинеци, каде да си, ти си тугинец, дали е добро или лошо, не знам. Тие си го сами знаат. Сега се прашаме дали ќе дојдат да не видат. А печалат ли се работуват? Печалат. Работат, живеат, а како живеат, тие си го знаат. Бугарски пасоши се едат? Епа, зедоа бугарски пасоши. За да заминат на печалба. За да заминат на печалба, утре кој ќе дојдат, кој ќе станат на моите години да имат пензија. Тука не може да имаме пензија. Јас се чувствувам македонец, 71 година с македонец, ама доколку знам, и мене ме направили бугарин, а како не знам. Стариот Петар се сеќава дека најголемата миграција била во периодот од 65 до 75 година, но тогаш миграцијата била селоград, а денес Македонија Европа. Кој е виновникот за оваа состојба? Затоа што УЈП, све што ќе направиш, ќе дојдат инспектори за инспектори, записници врз записници, носат казни врз казни, и мораше ја децата да заминат. Од прва приватна автошкола во Македонија, тие заминја во Италија. Нашата влада треба прво малку да помисли за тие кои цели фамилии, млади фамилии, со две деца, со три деца, кои бегат веќе од државата. За тие да помисли. Ето, од нашето село има веќе преку 47-8 деца, каде са веќе беа тука на школа, напуштија школа, тоа идеја во Италија да учат.
Се наоѓаме на крстопатот, од каде на 10 километри е Европската унија. Под бремето на македонското сивило, македонските граѓани ита да ги огре Европското сонце, па на долгиот пат кој води кон Европската унија, Македонија ги губи своите граѓани, остануваат полупразни градови, но и дилемите кај тие што останале. Дали вреди да се извади бугарски пасош? Според официјалната бугарска статистика, околу 50.000 македонци од ненадеж свателе дека имаат бугарски корени, па побарале бугарски пасош. Податоците се за последната деценија. Од друга страна, официјалните податоци на МВР велат дека во последните две децении, околу 103 државјани од други држави побарале и македонски пасош. Тоа се бројките. Одлевањата на луѓе, кадри и млади и стари се се почести. Ке се одбранили Македонија од тивката асимилација? И Бо, и бронзениот Моги, и професорот Фридман се носители на македонско како второ државјанство. Но паричката има и друга страна. Македонци во потрага по друг, најчесто бугарски пасош. Славе Костово! Не е лесно да станеш българин. Левън е минус 5, на тротуара чакат повече от 100 души. Државјанството, пластично кажано, е папочна врска на еден човек со една држава. Правна врска помеѓу поединецот, физичко лице и одредена држава. Воспоставувајќи оваа врска со персоналниот суверенитет на државата, добива понатаму правен статус, што значи добива корпус на права и на обврски, кои што му се достапни на територијата на таа држава. Ама некогаш луѓето сакаа да ја дуплира таа папочна врска со две држави, со две мајки. И понекогаш тие се претпуваат, па треба да се најде некое решение што ќе се прави со нив и како ќе се постапува. Припадници на македонската заедница во соседните земји имаат законско право да извадат македонски државјанства. Тоа право често го користат гораните од Косово. За некои од нив да знаеме од после дека имаат по 2, 3, 4 пасоши, по 3, 4 државјанства. Тоа главно се прави од причини, бидејќи Косово се уште има строг визен режим со Европска унија, така натака. Македонскиот пасош за нив позначува слобода на движење. Сите се запишани во книгата на државјани која ја води МВР. Во неа на 6 декември, кога Кодија почна оваа истрага, имаше запишано 2.428.989 државјани. Тоа е за една петина повеќе од бројот на жители. Како? Дел од нив се имаат регулиран статус на привремен престој во странство, додека дел од нив подолго престојуваат надвор од земјава, што секако не се коси со нивниот статус на македонски државјани. Колку македонски државјани имаат двојно државјанство? Таква статистика не може да се извади бидејќи никој не е должен да го пријави тоа во надлежното МВР. Немаме релевантна евиденција, не водиме евиденција околу тоа колку македонски државјани евентуално поседуваат и второ државјанство. Некои се спортски херои, но најмногу се оние кои преку бугарската црвена книжка сакаат да стигнат до работа и плата на западот на континентот. Та зашто ви е бугарско граѓанство? Па ни треба да могу да бегаме на запад. Е добре, да е само за това ли? Па ние сме наши народи, бе. Па не искаш и да си българи, бе? Или българи, македонци, едно и също? Исти, исти сме, барко си народ. Браќа, исти. Да, треба да... Къде искаш да бягаш навънка? Германия. Има предпоставки дека повеќе од милион бугари ја напуштија државата, барејќи работа и подобра еднина во другите членки, западните членки на Европска унија. Сега, заради некаков статистички индикатор кој што би го компензирал тој голем одлив на населението, Бугарија воведува многу либерален однос кон издавање бугарски државјанство. За десетина години, околу 50.000 македонци станале бугари. Потпишувајќи писмени изјави дека се чувствуваат бугари по род и по тој основ бараат Бугарија да ги прими во државјанство и Бугарија им излегува во пресрет. Отварањето на вратата за овие лица нуди, односно Бугарија го има направено свесно и тоа е оценка на нејзините органи. Тука ние не можеме да влијаеме.
ниту македонците не се срама да си кажат и подпишат дека се бугари. На што ти е това българско гражданство? Па треба ми, затоа што моите родители тука имали потекло, дедо ми. Европскиот сон со бугарски пасоши го сонуваат и десетици македонски камионџи. Се надеваат дека полесно ќе дојдат до работа, но економската криза ги принуди богатите и прецизни германци, холанѓани и данци да внимаваат и да контролираат. Често македонски возач има бугарски пасош, но нема бугарски сертификат за дигитален тахограф, па наместо ќар бива казнет на запад. Имаат бугарски пасош, меѓутоа имаат македонски сертификат, имаат македонска картица за дигитални. И во моментот на почнување на работните задачи не се ни свесни дека едно со друго не оди. Двата документа се од Македонија, што значи дека казните се минимум од 4-5, па и повеќе 1000 евра. Слични приказни има и меѓу белите мантили. Младите македонски лекари заминуваат, ама не по правило со бугарски пасоши. Нивна најпосакувана дестинација е Германија, каде имаат шанси да бидат признаени. Во европските земји, конкретно најчесто е во Германија, каде што недостасуваат доктори, се, да речам, прифатени широко града. Не се бара нити нострификација на нивното знаење. Имам слушната информација дека во изминатава година малтене секој ден по еден доктор од нашата држава заминал на работа во странство. Жалосно е. За разлика од лекарите, камионџиите имаат друг проблем. Ќе отворат фирма доколку имаат бугарски пасош, но потоа ги кршат законите за да вработат шофери од татковината. Меѓутоа забораваат дека возачот кој од Македонија и не поседува бугарски пасош, значи треба да му извадат работна виза. Бугарскиот пасапорт стана многу важна играчка во бугарската висока политика. Пред избори кај нив се делеа летоци низ Источна Македонија за да се повикаат домашните бугарски државени да гласат. До ден денес него добивме резултатот колку од тие граѓани на Македонија што имаат бугарски пасош се одзвале на повикот да гласаат за некоја од политичките партии во Бугарија. Но и мињата и изјавите за бугарски корени ќе останат во архивите во Софија како политички аргумент. Добро оружје или добро орудие, добро средство со кое што може понатаму да се користи во меѓународните односи, практично Бугарија сега има неколку десетици илјади изјави од вакви лица како доказ дека во Република Македонија има бугарско население. Иако и тоа не поминува, голем број бугарски пасоши, а во Македонија се уште нема бугарска етничка партија. Логично е да очекувате тие да се организираат политички и да влезат во органите на управата, да влезат во парламентот и така натака и да ги бранат своите права. Меѓутоа тоа не се случува. Што кажува тоа? Дека нивните забарања биле чисто од економски причини. До влегувањето на Македонија во Европската Унија, бугарскиот ќе вреди многу повеќе од македонскиот пасош. Се дури има економски мотив, овој процес ќе трае. Ова појава ќе живе, бидејќи има нешто што бугарскиот пасош може да го донесе, а нашиот пасош не го носи. Пасош и двојно државенство ги спасија овие бегалци од македонската правда. Голем број граѓани на Република Македонија за да избегнат судски пресуди, повторени кривични дела, купуваат буквално државенство. Имаме таков случај со Србија, каде што еден поранешен директор на Царина го направи тоа, имаме случај со Бугарија, каде што поранешен министер и поранешен стечен управник исто на тој начин избегнуваат правдата. Државјанин на Република Македонија не може да му биде одземено државјанството, не може да биде протеран, ниту може да биде предаден на друга држава, освен врз основа на ратификуван меѓународен договор по одлука на суд. Уставот на една држава ги заштитуваше собствените граѓани, но лани на таа пракса почна да и доаѓа крајот. Беа подпишани меѓусебни договори на балканските држави да ги испорачуваат собствените криминалци онаму каде што го прекршиле законот. Целта е никој да не може да се скрие било каде и во било која држава за сторено кривично дело од областта на организираниот криминал. Повеќе никој никого нема да го штити тоа двојно државјанство и секој што сторил кривично дело мора да одговара за стореното дело. Откако Србија веќе изгласа спогодбата со Македонија, Даравелски веќе не е сигурен во Белград.
Во времето на Маневски како министр за правда, Македонија извршила 238 екстрадиции, 158 осудени или барани криминалци се донесени кај нас, а двојно помалку се екстрадирани во други држави. Нашите осудени лица биле по и три и побргу ја напуштале државата, за да избегнат кривичната одговорност или да го избегнат извршувањето на кривичната санкција. И поради тоа, нали, барани со меѓународни потерници, успеавме најголем број на реализации на екстрадиции се во временскиот период некаде од 2007 до 2010 година, некаде годишно по околу 50 до 60. Сега ниту двојното државјанство нема да ги спасува бегалците, а криминалците се познати по добрата соработка и предноста пред државата. За жал, криминалците се секогаш еден чекор побрзи, но државите ги стигаат. Таков пример имало и со меѓународна криминална група составена од македонци, косовци, турци, срби и бугари. Сите заедно со различни државенства шверцувале хероин кон Европа. Организаторите на таа криминална група располагале ни повеќе ни помалку некаде со околу 150 мобилни телефони, од некаде 14 мобилни оператори. Гледате примерот зошто ви го истакам, затоа што криминалците многу добро соработуваат. А интересот им е да ги задржат приносите од казненото дело и да останат некаднети. Со законот е предвидено и откажување, отпуст од државјанство. Во последните три години околу 3200 македонски државјани се откажале од државјанството. Во исто време околу 3600 посакале, побарале и добиле статус на македонски државјанин. Од независноста до сега, македонско државјанство добиле околу 103.000 луѓе. Најмногу се од поранешните ју простори. Меѓу овие нови државјани е Исус, не вистинскиот, туку бразилскиот фудбалер крстен по името Господово, Силва де Жесус. Тој е во групата странци кои поради спортски, научен или друг национален интерес и придонес добиваат државјанство. Најголемиот дел се спортисти, поголемиот дел од нив веќе и се познати на јавноста. Некои од нив на Република Македонија успеале да и донесат и медали. Следеба Америка Чарлз Батон на кај дес. Дел од нив се професори, доктори, лица од други бранши. Дел од нив се балетски уметници, културни уметници. Добар ден, поздрав до сите ваши зрители. Двојното државјанство, повторно бугарско, на поранешниот македонски премиер Љупчо Георгиевски му предизвика политички последици. Но тој не погрешил, бидејќи законот не му забранува да биде и македонски и бугарски државјанин. Но затоа амбасадорите мора и може да имаат само една татковина, само еден пасош. Амбасадор не може да има две државјанства. Доколку некој има претходно, за да стапи на функцијата, мора да се откаже од... А имало така случаи, да ли знаете? Мислам дека имало, да. Имало, каде што имале двојно државјанство, за да стапат на функцијата, мора да се откажат од немакедонското државјанство. Туѓиот пасош има вредност доколку на вистина ти помага да живееш подобро отколку дома. А се почесто има македонци кои го прават тој избор. Пред избори и се е можно. Таков е и повикот на албанскиот премиер Сали Бериша, кој на прославата на 100 годишнината од албанското знаме, повика: сите албанци во една држава, на сите оние кои имаат албански етнички признак, ке им дадел пасош. Ова изјава на Бериша предизвика многу контроверзи и коментари, не само во Албанија, туку и кај соседите, дури и во Унијата. Дали на вистина е само ветер и магла пред избори, или остварување на сонот? Еден век албанците го имаат во главиот орел како обележје на нацијата и државата. Иако се во три држави и со голема диаспора, кога е знамето во прашање, тие се едно. А овие чувства очигледно албанскиот премиер Сали Бериша добро ги проценил, па во очи на прославата на еден век независност од Скопје порача: Кто га Скопи? Дото па е сирија Шкиптарве? Та пуној! Што минул? Што он? Што ти? Што ја? Што буј? Што ви? Барбарски не тюре!
Оваа намера на Бериша предизвика вознемиреност не само кај македонскиот народ, туку и кај македонските власти. Познатиот албански аналитичар ментор Назарко во изјавата за Код смета дека зборовите на Бериша се загрижувачки. Натврте, а ја декарата е че закрим не се не шкук, че се шум, че шум шет сусаме, тоа е се нук мут апутап дојат ме мик притен, да бъдам декарата сила на нивън и Македонија, нивън шум деликат, и цили каа параноја да е фактори шептарат на шептарат. Е преминистри ми парам се да бе декарата сила, то цили проблеме мут во украјни кустојни види с попусиве шептарен районост. Но Бериша не застана овде. За само два дена од централната прослава во Валона, то им вети на албанците. Дот информирам шептарат по дефијан. Се кечеви Домемар Мингер лидин ештетси се тюре ку доќи е тој. Повикот беше прифатен со еуфорија кај присутните, но кога завесата се спушти и прославата заврши, опозиционерите критикуваа. Ветер и магла, сон без јаве, еуфоричен занес, предизборен популизам. Во емисијата Опинион на Бленди Февзију се соочија фактите во право ли е Бериша или не. Деклерата кој министри се деклерат е дикуј че дејат баз дасме. Премиерот се поправи, ке делел пасоши по изборите на првата владина седница, но прво да победел. Сепсе, штур бас тедеве, сепсе супо зохет, мендохет, че пиративи ме дијади не лиѓе тил, то тактиште проблеме на да што ќе одам либерализин виза, па пиативи ни души ме дијади на екзистус, па што ци па уконцептуар Слични беа мислењата и на аналитичарите во Македонија, и на оние кои дебатираа на Косово. Мислам дека премиерот тоа го кажа во занесот на прославата, како да таа прослава добие поголем публицитет, а тој од друга страна да добие поголема подршка. Тој се огради од тоа дека и би се заложил, но законот тако би стапил во сила, таквата одредба би стапила во сила после одржувањето на избори. Тоа го кажа јавно, што не менува многу по однос на самите аспирации кои ги има, дека во основа му е маркетинчкиот аспект. Во инфомагазинот на телевизија Клан Косова, чиј автор и водител е Куштрим Садику, мислењата беа поделени. Нук ка одневој Тирана ме мар детјур ме и контрабанду Косоварт на Европа пармес пасапортес шиптаре, па јо тутат не мај штетин Косоварт дhe штетарин Косоварт, че ктут ангрит мирсјанин штетин јуридик, едо та порцој фламори на Косовос. Персоналисht на акционин, демонтан плотсисht, јо ветен зотин ме тај, по демонтан те гјитха кто зора, чофт се ожбор ветен пашкак не еуфорија, па пашкак це Косоварт, че кан те мир, да пјудовка пашкак двизес, не јеп те шмендас, пасапорта символике, че виза нук влен аты, дhe флюкс ја шуми малë сот пас 5 ditë. Пас 5 ditë вине зюре тона в тë паис, ветем символикешт ме пасапортен шqiptare. Се чдо шqiptar, ашт мир да кет пасапортен шqiptar, дhe кту кео нук е пенгана спак ас вет zhvillimin e shtetit Kosovës. Ас forcimin e shtetit Kosovës нук е пенган, по мадje ветем e ndihman. Токму изборните листи предизвикаа најмногу дилеми, како ќе гласаат новопечените државјани. Професорот по уставно право Байрам Положани и политичкиот аналитичар и правник Насер Зибери сметаат дека двојното државјанство е законско, но многу комплицирано, особено кога е во прашање правото на глас. Доколку таквото право се стекнува, тогаш дали тие ќе имаат право да учествуваат само на парламентарни или и на локални? Доколку учествуваат и на локално, за која општина би гласале и за кој градоначалник? И следствено на тоа, доколку учествуваат на парламентарните избори, дали тие ќе учествуваат на општите листи кои важат на територијата на Албанија за тие изборни единици кои се таму, или ќе има некоја дополнителна листа? Да се стави една гаранција да не може да бидат вметнати во избирачки спискови и така натаму, што бидејќи се избирачкото право се користи според домицилните аспекти. Сепак поголемиот број албанци во Македонија сметаат дека понудата на Бериша не може да се одбие. Пасош на Албанија, ако имате така можност, дали би извадили? Не ме прашувам. Да. Зошто?
Dobro da imaš više mogućnosti, znači. Što znam, svega imaš pašaš. Šta ćeš, ne treba, izlagao mi je svoj naš makedonski paš. Tačno mi kad se borimo italijanski da imamo i to, zašto ne i jel pa? Кога во 2010-та Албанија доби зелено светло за визната либерализација, се сметаше дека илјадници косовари ќе посакаат да имаат албански пасош, само за да патуваат полесно. Истото се однесуваше и на македонскиот. Во пракса тоа не се покажа. Административните процедури ги одвратија од намерата. И ова нема да биде така атрактивно, значи да се разбереме, нема да притрчаат одма. Да, не само административни, економски, многу прашања ќе бидат пред граѓаните, но делува политички, значи атрактивно, а целта беше токму таа, сметам на Бериша. Мендух Тачи е единствениот политичар на албанците во Македонија кој јавно кажа дека има албански пасош. Живее во македонско Тетово, но се гордее и со пасошот на кој е втиснат во главиот орел. Запрашан дали албанците од Македонија можат да аплицираат за албански пасош кога се и државјани на Македонија, тој вели: Филимиш се декларат, што символик, реализими е шни процес, шуми вштир, шуми ранд, не се ветам нумрат и карактеризуем 3-4-5 милион шиптар, че јанче при јаш Шиприје, ки от реализуват кркон нико, пак ма те джат. Тачи не е единствениот со двојно државјанство. И Ахмети го има албанскиот пасош, но не сакаше јавно да говори за тоа. На листата со два пасоши се и многу албанци, бизнисмени од Македонија, политичари, но и македонците кои се родени и живеат во Албанија. По објавените податоци од изборите дека во Албанија живеат 5000 македонци, а 50000 грци, лидерот на партијата на грците во Албанија, Омонија, изјави дека тие не се македонци, туку бугари. Истото го напише Институтот за фолклор на Бугарската академија на науките, која го промовираше документарниот филм «Голо Брдо. Непознатите бугари». Авторот на филмот е доктор Веселинка Тончева и ги нарече македонците од Пустец бугари. Новинарката Тања Мангалакова со оваа националност ги представи македонците од областа Гора на Косово. Сите се обидуваат да ги придобијат, некои со пари, други со патриотизам. Деновиве медиумите објавија сторији дека македонците од мала преспа се населувале во Охридско Струшко и најмногу Кичевско за да пријават адреса на живеење, која заедно со македонскиот пасош ќе ги стави на избирачкиот список за локалните избори. Актуелни се сега при расправата околу прочистување на избирачките списоци во Република Македонија со давањето на престој на одредени граѓани на кои им се дава првин државјанство, па потоа им се регулира и престојувалиштето во Република Македонија како би стекнале право на глас. Сака уште еден мандат, а влада е веќе 14 години. Бериша е популист, но ќе му успее ли овој пат? Дарат кани јас бијат кон таја, пор пур нас дуат пришен ме факторин пен демор, сепсе еш факторин пен демор ќе кати сигурувар по парим не тура си и ком. Ќов дуке едам поварсин Косово, ќов дуке фут Шиприн нада. Ми ќов се кјо декларат, пра кјо лич, ќе ус бесуш да вим парламент шпејт, шпејт, бе зим се вим, нук на ценон аскан пренеш, сепсе пришен реджими визаве. Он инсистој на атë символика, ashtu si Amerikanët që mburën në çdo aeroport me pasaportin I'm American, edhe Shqiptarët tashtë të tjetë do të nisin këtë formë të deklarohen gjithkund pa marë parasysh ku veprojnë kulturë, sport edhe qështë tjera. Повеќе, значи, била еуфорична една таква изјава во даден моменти, го искористил еден свечан момент на една 100-годишница, инако не гледам дека од тоа ќе има нешто повеќе. Сега за сега, значи, виси во воздух, не се знае што точно сакал да каже. По одредени сугестии од надвор и реакции од земите членки на Европската Унија, премиерот Бериша даде дополнително објаснување околу тоа прашање, дека не мисли на прекројување на границите. Сали Бериша и Енвер Ходжа очигледно ќе бидат запаметени во албанската историја.
Како што Бериша тргнал во освојувањето на мандатите, може и ќе го стаса 4-деценијското владење на диктаторот. Слични се по аспирациите за власт, различни по концептот за патриотизам. Ако своевремено Енвер Ходжа ги потиснуваше албанците да останат само во Албанија, ако риците на нивните пасоши беа празни затоа што движењето им беше ограничено или контролирано, сега Бериша сака да ги собере сите на едно место, барем според патната исправа. Многи услови, дури од како гласачите ќе му ја дадат довербата за уште еден мандат. Ви благодариме што и вечерва бевте со Кот. Имајте убава работна недела.